Акцијата Ден на дрвото „Засади ја својата иднина“ се реализираше и во Штип. Се спроведе на повеќе локации, централната беше во центарот на градот во коритото на река Отиња. Поради немање услови се откажа садењето на садници кај Новакова чешма. Први дрва засадија вработените во Штипското комунално претпријатие ИСАР, откако претходно го подготвија теренот со механизација. Тоа зедовме масовно учество сите вработени. Денес хортикултурно ќе го средиме делот кој што не беше среден од мостот овде, па се до неразрушениот дел. Овде ќе посадиме дваесетина дрвца, ќе посадиме трева, комплетно ќе ја разнесеме милта, ќе го исчистиме речното корито и со ова ќе го заокружиме целиот процес на уредување на речното корито на река Отиња. А понатаму ќе продолжиме со средување на речното корито на река Отиња кон Ново Село. Какви се садниците? Дали се од вашиот расадник? Садниците се од нашиот расадник, ќе посадиме мелеа дрвца кои што се доста издржливи на овие простори, на овие температури. Така да со самото тоа ќе го разубавиме и речното корито на река Отиња.